Премиерот на владата на Република Македонија Никола Груевски денеска неочекувано посети три општини во Источна Македонија. Најнапред директно од Скопје до патува во Кочаник, каде го посети реновираното средно општинско училиште Љупчо Сантов. При посетата тој накратко поразговара со градоначалникот Ратко Димитровски и со директорот на училиштето и ги разгледа екстериерот и интериерот на комплетно реновираната училишна зграда. Груевски посети дел од кабинетите и се запозна со придобивките од извршената реконструкција на училишниот објект. Со инвестицијата вредна 13,5 милиони денари, реконструирани се фасадата на објектот, покривот и прозорите. Директорот Димитриев информира дека учениците имаат можност за стекнување со образование во две струки, економско-техничка и гимназиска. Ова е прва голема инвестиција во училиштето која постои веќе 55 години. Со неа се овозможи зголемена енергетска ефикасност и значителни заштеди, а се подобрени условите за престој и работа во училиштето. Потоа премиерот Груевски продолжи за Виница, каде најнапред ги посети капацитетите на Венчини, а оттаму свечено ги пуште во потреба тениските терени лоцирани до градскиот стадион. Владата на Република Македонија во континуитет и без запирање ги реализира големиот број на проекти поврзани со развој на спортот во нашата држава. Во изминативе неколку години, спортистите и спортот представуваа еден од нашите врвни приоритети, што представува една сосема поинаква слика од минатото, во која спортот стагнираше, а изградбата на спортските објекти скоро и воопшто да ги немаше. Денеска сликата е многу поинаква. Денеска се гради на секаде и во секој дел од државата. Скоро и да нема место во Македонија каде што немаме почнато или завршено некој спортски објект. Тука во Виница успешно се награди спортската сала капитан Кирчо Димитров. Изминатата година го изградивме и пуштивме првото повеќенаменско спортско игралиште во исти бањон. Наскоро ќе започнеме да градиме уште едно вакво повеќенаменско спортско игралиште во Рицкиот дел на Виница, на улица Видео Смилевски Батов. Во делот на спортските проекти, денес со задоволство го пуштаме во употреба и новото тениско игралиште, кое представува инвестиција од 12 милиони денари. Игралиштето е изградено по најсовремени стандарди за вакви тениски игралишта. Располага со осветување, пристапни патеки, целосна инфраструктурна приклученост и најсовремена подлога по сите стандарди на Светската тениска асоциација. Истото ќе биде ставено на располагање на учениците од основното училиште Гоце Делчев, како и на сите граѓани за спортување, за рекреирање и за натпреварување. Овде би сакал да го спомнам и нашиот шампион во тенис до 11 години, тоа е младата Лила Давчева, која што веќе е шампион на Македонија до 11 години, учествува на меѓународни балкански натпревари и има значајни резултати досега. Владата на Република Македонија и Агенцијата за млади спорт во изминативе неколку години во континуитет инвестира во изградба на спортската инфраструктура. Кога пред неколку години го започнавме проектот за изградба на 100 тениски терени, интересот кај општините беше огромен и веќе минатата година истиот го проширивме за нови 20, истите се изградени по меѓународни стандарди на Светската тениска федерација, ITF, оградени со плетена жичена ограда од 3,5 метри, осветлени со рефлектори, и истите може да се користат и во доцните вечерни часови. За оваа инвестиција од буџетот на Агенцијата за млади и спорт се издвоени 11,8 милиони денари. Од Виница премиерот се упати кон Берово, каде исто така ќе посети реализирани проекти и ќе поразговара со домаќините за актуелните активности кои се преземаат во пресретна есенско-зимската сезона.